Од вчера, 130 евгелијски ученици кои беа во изолација се враќаат во училишните клупи. Поради 5 инфицирани ученици и опасноста вирусот да биде импортиран во училиштата, било донесено решение сите ученици да се изолираат, а наставата да ја следат онлайн. Епидемиологот Улумчев од Евгелијскиот центар за јавно здравје смета дека само почитување на протоколите, епидемиолошката слика во училиштата ќе ја задржи стабилна. Во моментот немаме интерхуман трансфер на вирусот во училиштата. Меѓутоа, имавме неколку случаи на деца, 5 или 6 деца. 5, мислам, беа за тоа што 5 одделенија беа ставени во изолација, да постоеше опасност да биде импортиран нели, вирусот во училиштето и затоа беа ставени во изолација. Јас, барем моја, сите класови, моја пракса е значи, да се става цело одделение, бидејќи никој не може да гарантира дали биле тие во контакт или не биле, може во училница не се во контакт, но некој не гарантира дека нема да бидат во контакт во јавниот превоз, бидејќи имаме деца кои доаѓаат од други градови учат кај нас, или нема да бидат во контакт на големиот одмор, во продавница, во кафетерија и така натаму. Постигнете врвот на епидемијата и сега се очекува тенденцијата на благо опаѓање на инфицираните, но и дека до нова година ќе имаме колективен имунитет. Очекувам значи, 3 можни сценарија и тие најверојатно ќе бидат. Значи, ќе имаме ново заразени, кои ќе прележат вирусот со симптоми, ќе имаме имунизирани кои се вакцинираат и третото ќе не биде тивка имунизација, значи ќе имаме заразени кои ќе ја прележат болеста без симптоми и кои ќе ни бидат една солидна основа за градење на колективниот имунитет. Вакцини во земјава има. Ке има ли интерес кај граѓаните? Со цел да се достигне повисок прак на имунитет пред најавите за нови ковид мутации.